Велешани втор ден поред, целосно дисциплинирани во однос на изминатиот полициски час, сите граѓани од Велес во целост ја почитувале забраната за движење на населението изминатото деномоќие, која беше од 19 часот до 5 часот наутро следниот ден. Во текот на изминатото деноноќи, односно 29 спрема 30 април, на ниво на секторот за внатрешни работи Велес, забраната за движење не ја почитувале две лица, и тоа едно од Кавадарци и едно од Неготино. Во овој период регистрирани се 19 нови лица со решение за изолација, од кои 12 во Велес и 7 во Неготино, а со изјава за самоизолација нема нови лица. Вкупно со решение во изолација има 131 лице, од кои 100 во Велес, 12 во Кавадарци и 19 во Неготино, а со изјава за самоизолација има вкупно 58, од кои 35 во Велес, 11 во Кавадарци и 12 во Неготино. Од страна на полициски службеници извршени се контроли кај лица во изолација и самоизолација, при што сите ги почитувале овие мерки, известуваат од ЦВР Велес.